Министерот за внатрешни работи Оливар Спасовски соопшти дека МВР го одбило барањето на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски да добие дополнителни 20 телохранители. Како што кажа Спасовски, по извршените безбедносни проценки оценето дека не постојат закани за Груевски за неговото семејство и затоа бројот на неговите телохранители ќе остане на досегашниот, односно 6. Заменик министерот за образование Висер Ганиу ќе се кандидира за градоначалник на Скопската општина Чаир. Шефот на изборниот штаб на ДУИ Бујар Османи денеска најави дека Ганиу ќе поднесе оставка на функцијата. Вицепремиерот Османи изјави дека за да ги заврши полесно партиските обврски за изборите планира да земе годишен одмор, но ќе ги извршува само неопходните ангажмани во секретаријатот за европски прашања. Околу 9000 патници останаа без превоз откако германската авиокомпанија Air Berlin денеска откажа стотина летови главно за Мајорка, Стокхолм и Цирих, бидејќи огромен број пилоти ненадејно заминале на боледување. Весникот Билд објави дека станува збор за револт на пилотите кои одбрале боледување наместо штрајк кога автоматски им се одзема од платата.